Здружението на даватели на комунални услуги на Република Македонија во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање организира осум регионални настани во рамките на проектот со подигање на јавната свест за одржливи комунални услуги. Проектот претставува можност за соработка помеѓу централната и локалната власт на јавните комунални претпријатија и зголемувањето на нивната координираност и комуникација. Денеска во Мултикултурниот центар се одржа настан кој има за цел да ги обедини централната и локалната власт и јавните комунални претпријатија во заеднички напор за подигање на јавната свест за значењето на комуналните услуги. Темата во источниот регион е комунална хигиена, примарна селекција на отпад и од особена важност. Примарната селекција на отпадот се однесува на првиот чекор во процесот на управување со отпадот во една заедница или област. Оваа фаза на управување со отпад вклучува активности и мерки кои се земаат за да се соберат, селектираат и преработат различни видови на отпад од домаќинствата и објектите за јавна употреба, како што се пластика, хартија, стакло, метал, органски материи и слично. Преку правилно управување со отпадот и примарната селекција се намалува загадувањето на животната средина и ризикот од ширење на болести и инфекции. На настанот присуствуваше и градоначалникот Љупчо Папазов, претставници од Министерството за животна средина и просторно планирање, како и претставници на јавните комунални претпријатија и експерти во областа на отпадот.